Управниот одбор на Третата фудбалска лига Исток во практика го реализираше ставот дека пролетниот дел од првенството нема да продолжи, сѐ додека клубовите што се натпреваруваат не ја платат котизацијата за учество. Според распоредот, објавен и на официјалната веб страница на Фудбалската федерација, викендов требаше да се одиграат првите натпревари од вториот дел на првенството, но на стадионите беше тивко. До сите клубови е испратено писмено известување од управата на лигата, во кое претседателот Владо Андов ги информира дека поради непочитување на одлуката за уплата на парите за котизација не се исполнети условите за учество во натпреварувачката 2018-2019. Поради тоа, почетокот на пролетниот дел од првенството се одложува, а по исполнување на условите за натпреварување, согласно Правилникот за натпреварување на Фудбалската федерација и пропозициите за натпревари во третите лиги, првенството ќе се организира согласно истите акти. За сите дополнителни информации, односно кога ќе продолжи првенството, колку фудбалски клубови ги имаат исполнети условите за натпреварување и слично, екипите ќе бидат навреме известени, стои во писмениот допис потпишан од претседателот Андов. Претставници на пет клуба пак викендов одржале итен состанок во Виница, на кој се разгледувала состојбата и било заклучено дека управниот одбор на лигата ги уценува екипите, за што поддршка добиле и од два клуба чии претставници не биле присутни на состанокот. Како заклучоци од средбата се барањата за намалување на котизацијата за натпреварување, смена на раководството на Третата фудбалска лига Исток и смена на претседателот на судискиот одбор на лигата. Исто така, клубовите бараат да имаат свои претставници во управниот одбор на лигата, бидејќи во последните години немаат доверба во неговото работење. При тоа се нагласува дека клубовите ги имаат парите што се потребни за котизација, но нема да ги уплатат сѐ додека не се преземат соодветни мерки и не се задоволат барањата на клубовите.